сите прогнози, не само во Македонија, затоа што ние сме мала економија, зависна економија, извозно ориентирана, зависиме од поразвиените земји, во суштина укажуваат дека оправувањето или барем на првиот удар на кризата нема да се случи многу брзо. И ние моравме, не само ние, секаде низ светот, гледаме дека сите влади во суштина мора да се носат. Финансискиот капацитет не е ист кај сите и затоа некој полесно го пребродува, некој потешко го пребродува. За жал, ние не сме членка на Европска унија, иако Европска унија будно гледа што се случува, ни даваат одредена финансиска помош, но тоа е далеку од тоа што, на пример, земјите на Европска унија го добиваат. И било кое движење кое што ние овде ќе го направиме, навистина изгледаат многу големи движења. Зборуваме за дефицит, многу висок, историски висок дефицит на буџетот, 8,9 скоро. Зборуваме за зголемување на јавниот долг. Во реални бројки, ние се задолживме 1 милијарда, толку е 10% наши. Ние мораме да покажеме дали тие средства се средства кои што ќе отидат за да ублажат. Во овој момент ние не можеме да зборуваме за ништо друго освен ублажување на ударот на кризата.